Рек Битола потврдува дека на одлагалиштето имало поголема количина на пепел од дозволената, но согласно резултатите од мерењата, тие не го надминале законскиот праг со концентрација на суспендирани ПМ честички. По инспекциската контрола на 26 март велат добиле задолжение и количината на пепелта веќе ја одложиле и соодветно ја посипале со земја како што им било укажано. Дополнително во соопштението на Елем се вели дека инспекторатот не им изрекол санкции. Со задоволство информираме дека денес на одлагалиштето кое беше предмет на инспекциски надзор нема ниту 1 грам пепел. Целата количина е одложена, а теренот е целосно посипан со земја. Во насока на долгорочно решение, веќе е извршено планирање и поместување на транспортната лента, со што од 25 април одлагањето на пепелта ќе продолжи директно во касета. Водените топови за дополнително навлажнување ќе бидат ставени во функција веднаш по поместувањето на лентата. До тогаш, попрскувањето на одложената пепел се врши континуирано со специјални средства и цистерна. Токсичната прашина од Рек Битола е предмет на предистрага во обвинителството. За случајот алармираа граѓани и екоактивисти кои тврдат дека станува збор за радиоактивни субстанции опасни по здравјето. Проблемот според нив е децениски, а институциите му прогледувале низ прсти на комбинатот. Миријана Давидовска, Сител телевизија.